Свечена академија по повод 15 години од воениот конфликт се одржа во Демир Хисар. Како што истакна организаторите, не случајно е избран 25 март како датум за одржување на оваа академија, бидејќи токму на овој ден најголем број на резервисти од Демир Хисарско учествуваа во големи борби во неколку реони низ Македонија. Во суштина, ние денеска сакаме да дадеме едно видување, историска хронологија на настаните од 2001 година, да ги освежиме сеќавањата, да се осврнеме некои најзначени моменти од овој период и воедно да ги запознаеме присутните кои што ќе бидат присутни на оваа свечена академија со хронологијата на настаните од 2001 година и да дадеме еден осврт, малку и критички осврт на тоа зошто Македонија беше нападната, кој е напад на Македонија, зошто се ангажира толкова воена и полициско обезбедување за состојбите во Македонија. Резервните офицери од Демир Хисарско беа помеѓу најбројните резервисти кои учествуваа во борбите во овој воен конфликт. Иако символично овој ден е земен само за операцијата на Калето, Демир Хисарските воени старешини и војници може би се процентуално најбројните во војната во 2001 година или ќе назначам дека тоа е 8% од целокупното население на Демир Хисар кои учествуваа во оваа војна и не само во Тетово, во Тетовскиот кризен регион, туку и во Кумановскиот кризен регион, во Кичевскиот кризен регион, во Скопскиот кризен регион, или тие беа во повеќе наврати практично од месец март континуирано до месец септември. Демир Хисарскиот баталјон, како што истакна организаторите, беше еден од најорганизираните баталјони кои учествуваа во овој конфликт. Едно чествување бидејќи оваа година е јубилеј на 15 години од оваа војна и добро е да се потсетиме на некои значени моменти од овој воен период. На крајот, Организацијата на резервни офицери на Македонија додели повеќе од 100 благодарници на учесниците во воениот конфликт во 2001 година.